Сѐ поголем број туристи ја посетуваат Битола, а она што ги привлекува се богатото културно-историско наследство, како и многобројните културни содржини кои се случуваат во текот на целата година. Последните податоци на Националната установа Завод и музеј Битола покажуваат дека бројот на туристи во оваа установа, како и во античкиот локалитет Хераклеја, е зголемен за 20% во споредба со минатата година. Оттаму велат дека тоа се должи на големата промоција на Битола. Тоа се должи на желбата за меѓународна промоција на Битола, како на нашата установа, така и на општина Битола, со поддршка на градоначалникот Владимир Талески, кој што ги финансираше неколкуте изданија на туристички водичи на повеќе јазици, како и туристичката веб страна. Настапот на градот и нашата институција на меѓународни туристички саеми и претставување на културното наследство од Битола во повеќе европски метрополи. Од Националната установа Завод и музеј Битола исто така информираа дека градската туристичка веб страна bitolaturist.info постигнува рекордни посети во текот на еден ден, односно од 500 до 600 посети во текот на зимскиот период, а за време на летото таа бројка достигнува и до 3000 посети во текот на еден ден. Таа има голем број податоци. Буквално туристите кои што се заинтересирани за доаѓање во Битола можат да се здобијат со информации од секаков тип. Значи, во огромен број на рубрики, во огромен број фотогалерии, видео снимки и контакт до сите наши туристички капацитети. Значи, во проценти, Заводот за статистика, меѓутоа и нашата интерна статистика покажува пораст на посетителите во процент од дваесетина проценти повеќе од минатата година. Значи, во континуитет неколку години, зголемена е посетата со дваесетина проценти во однос на претходната. Статистиките од областа на туризмот покажуваат дека меѓу туристите кои што ја посетуваат Битола во текот на целата година, најбројни се посетителите од Турција, но покрај нив има туристи од Холандија, Белгија, Бугарија, Србија, а оваа година се очекуваат туристи и од подалечните земји.